Меѓународната изложба „Пријателство“ по деветти пат се постави во Центарот за култура „Антон Панов“ во Струмица. Веќе традиционално, изложбата ја организира оваа установа во соработка со Здружението „Мост“, а со поддршка на Министерството за култура и туризам. Годинава се представени дваесетина дела на познати македонски и бугарски автори, но застапени се и автори од Шпанија, Црна Гора и Србија. Во оваа речиси една деценија, на изложбите „Пријателство“ се представени дела од 120 автори. Можам да кажам дека сум од почетокот на ова, нели, на ова изложба, на ова соработка со, нели, со Митко Ѓорѓиев и од година на година секогаш напредува. Од почетокот така беше концептот, нели, да има уметници од Македонија и Бугарија, но еве оваа година има и од Балканот, дури и од Шпанија, а се надевам дека на следната 10-та јубилејна ќе има и пошироко и се надевам дека ова ќе, како овие 9 години, Министерството за култура ќе ја поддржува и во наредните, се надевам, 10, 20 години. Митко Ѓорѓиев од Здружението „Мост“ смета дека токму културата е таа што може да ги поврза не само двете земји, Македонија и Бугарија, туку воопшто преку уметноста и културата се градат врски на почит и разбирање меѓу сите народи во светот. Како прво сакам да ви кажам дека пред да одржам ова девета изложба, се јавив на директорот, викам: „Директоре, после ова трагедија, не знам, да одложиме за неколку дена“, и дојдовме до заклучок дека културата е таа кога најмногу ни помага, кога треба да се радуваме и кога треба да тагуваме. И затоа мислам дека уметноста, а мислам дека Македонија има достојни уметници што ја презентираат Македонија, можеме да ги достигнеме тие европски вредности, бидејќи јас неколку пати со неколку автори од Македонија сум бил на изложби во Италија, Шпанија, Австрија, и да ви кажам дека нашите автори се котираат на многу високо место. Ова е, еве, јубилеј 10-та година, 9 години поради што рече директорот, короната, и овде има преку 120 автори до сега. Изложбата „Пријателство“ досега донела дела од врвни бугарски и македонски уметници, но и млади надежи на македонското, бугарското, но и европското сликарство.